Добро. Денес ќе завршиме со ова наше проучување на посланието, ново послание, прво до Тимотеј, после 7 месеци, така некако, и ова 21 мислам проповед, или да, 21 проповед. Едно долго изучување кој вредеше, и сега во ова последен дел ќе се обидеме да дадеме одговор според тоа што нели Павле го напишал до Тимотеј, може ли човек да биде богат и добар? Зашто постои стереотип дека сите богати луѓе се лоши, тоест не може богат човек да биде добар, уште помалку па да биде добар христијанин. И за градењето на таа представа, да, служат многу библиски стихови, секако се создава таков печаток, читајќи го Светото писмо, посебно Новиот Завет и посебно делови кои што Христос дава такви предупредувања. Например, ја не знам, ова, чекај, да, овдека се, еве кога Христос збореше со богатиот млад управник и тој разочаран си замина, иако сакаше да го следи Христос, и како еден заклучок на разговорот се сврте кон учениците и им рече: вистина, вистина ви велам, Богат мачно ќе влезе во Царството Небесно. И уште ви велам, полесно е на камилата да мине низ иглени уши, отколку на богатиот да влезе во Царството Божјо. Овој стих, или ова поговорка, во вид на поговорка го кажува ова Христос, која е пренесена како поезија, типична еврејска поезија, и говори за тежината. Многу е тешко богат човек да влезе во Царството Божие. Ова вториот дел од поговорката, споредбата со камилата и иглените уши, многу мене толкуваат дека Господ Исус Христос нема во предвид вистински буквални иглени уши, туку некоја врата во зидот на Ерусалим, градскиот зид, која била многу ниска и со мака, но сепак можеле камилите да се протнат. Не, ова не е употреба на некаква врата од зидот, ова е хипербола. Втор дел на поговорката, во првиот дел кажува дека тешко, мачно е богат да влезе во Божјото царство, а во вториот дел со употреба на хипербола сака да каже дека многу е тешко. Полесно иглата би се протнала, иако игла не може се, камила би се протнала за иглени уши, што е невозможно. И во еден така преувеличен начин сака да каже тешко е. И не само ова, многу други места говорат и ја обработуваат таа тематика. И, например, на учениците кои ги повикуваше, не знам дали го имам тој стих овдека, рече да ниеден од вас не може, а кој нема да се откаже од се што има, не може да биде мој ученик. И додава, нели, на друго место, продајте ги имотите ваши и давајте милостина. Кој сака да ме следи, треба се да продаде и да ме следи. Има и други текстови кои се многу по-радикални во тој поглед. Јаков, например, дава едно сериозно предупредување до богатите. Да, може да го прочитате, нема да го читаме целото. Есхатолошки така многу страшно, за еден суд кој ќе дојде на богатите, кои ги мачеле бедните, на нивниот грб ја заработувале својата печелба или богатство и на крајот ги чека оган, тоест нивните срца кои се згоени од богатство се како за ден на клање, така завршува. И самиот, и со ова завршуваме, за сите тие представи, нели, за богатите, зашто она што Павле го напиша само неколку стиха порано, предупредувајќи го Тимотеј да бега од желбата за богатство, од сребролюбието, желбата за богатење, имајќи ги во предвид опасностите кои доаѓаат. Или оние што сакаат да се збогатуваат, паѓат во искушение, во стапици и во многу неразумни и штетни страсти, што го потупуваат човекот во пропаст и погибел. Зашто коренот на сите зла е сребролюбието, на што некому се предадоа, се отклони од верата и се навлекува многу маки. И сега овие стихови што ги пишува на крајот на посланието, се во истата, се опатени до богатите во црквата во
Ефес, црква, како што кажавме, со многу проблеми, основниот проблем се лашните учења, но гледаме и некои социјални така поделби, однесување на богатите, кое не соодветно на христијанството, и тука Павле дава корекции кон Тимотеј, кои треба да ги упати кон богатите луѓе во црквата. И тука ги гледаме кои се тие опасности, или што она што прави богатите заради богатството тешко да го наследуваат Божјото царство. И тоа ќе биде одговорот на прашањето, може ли богат човек да биде добар, а уште потешко да биде и добар христијанин. Одговор, општиот така, генералниот одговор што го дава Тимотеј, Светото писмо е дека да, може богат човек да биде христијанин, но доколку неговиот однос кон богатството биде, неговата перспектива за богатењето биде правилна. Доколку неговиот фокус остане насочен кон богатење во Бог. Не богатење во земни богатства, туку богатење во Бог. Да бидат богати, да се богатат во Бог. И таа фраза богатење или некој што се богати во Бог ја користи самиот Господ Исус Христос. Кога во еден момент раскажуваше една парабола за некој човек чии што ниви многу родиле, и тој гледајќи го богатиот род и целото тоа богатство што ќе собере, почна да си крои планови, ќе си направи многу амбари, ќе ги наполни до горе и ќе се предаде на живот, спокоен живот. И Бог го предупредува дека уште вечерта ќе дојде и ќе му земе, уште обраќајќи му се со безумнико. Ќе дојде му што вечер и ќе ти ја земам душата. И заклучува Господ Исус после таа парабола и вели, така се случува со оној што собира богатство за себе, а не се богати, не се збогатува во Бог. И тука е всушност основната дилема, и тоа е одговорот на прашањето. Во што еден човек или еден христијанин се насочил да се богати, да се збогатува? Дали неговиот копнеш е богатење на земјата, или со земни богатства, или богатење во Бог. Собирање на сокровишта, како што завршува во текстот, за вечниот живот. Так, тоа е во основа на дилемата. И овој текст што ќе го читаме на крајот од ова изучување на посланието е валиден за секој. Да, можеби не сме многу богати, не сме најбогатите, но секој е склон да западне во стапицата и својот живот да го посвети на собирање, трупање на богатство. И во крајна мера, богатењето или богатството е релативна работа. Ние не сме многу богати, но можеби сме побогати од некои други. И овие искушенија или опасности, стапици за кои предупредува Павле, се важат за сите нас. Ние сите сме склонени да западнеме овие опасности на богатењето. И Павле прво, текстот го почнува со типичното зборче, типичниот глагол во ова послание. Заповедај или парангел, кој е на многу силна заповед. Неколку пати веќе Павле употреби кон Тимотеј како силна заповед, како воена команда, како завет, како аманет. Уште на почетокот го употреби глаголот за да им заповеда на оние кои говорат лажни учења да не ги говорат, туку да ја говорат вистината. И сега на крајот на посланието, после неколкуте употреби на тој збор, на крајот пак заврши. Сега ќе им заповедаш, ќе им оставиш аманет, како команда ќе им го дадеш ова, што ти го пишувам, на оние кои што се богатат во овој свет. За две работи, да не се гордеат и да не се надеваат во непостојаното богатство. И сега, текстот што го, или преводот што го користеше Филип, гледам дека повторно е подобро од овој, што јас го користам, веројатно тој е новиот, редактираниот, ќе треба конечно јас да преминам на тој, зашто зборчето да не се гордеат, јас сум го дал дека оригиналниот збор, е комбинација од две зборчиња,
првиот збор е високо, големо, и вториот збор е мислење, представа, став. Тоест, не толку, да, може да говориме и за возгордевање, зашто тоа е резултатот веќе од гледањето на себе. Оние што се богати во овој свет, што се богатат, нели, во овој свет, да не западнат во стапицата да гледаат многу високо на себе. Или таму преводот беше, што го прочита Филип, да не се вообразуваат. Има еден постар, така е, архаичен збор, високомерие. Тоест, некој што има високо мислене за себе. Обично богатството води кон високомерие или вообразување, дека тоа е нешто многу. И во нашата грешна природа, која што по себе содржи гордоста, суетата, богатството навистина води таа насока. Да почнеме, ако, да ни се наполнат така некако наеднаш џебовите, сметките во банка и ќе дојде тоа чувство, дека ние сме нешто многу, дека сме повеќе од останатите. Тоа е последицата на богатството. Не мора да си го заслужил, не мора ти самиот да си го направил, тоа може да ти го даде некој и доаѓа чувството. Кога ќе се најде некој во средина, кој што е пониска социјална, например, ако се најдеш во средина кој си најобразован, најбогат, најмногу знаеш и така натаму, доаѓа тоа чувство на супериорност, дека си повеќе од другите. И тоа го гледаме насекаде околу нас. На улиците, оние што пресекуваат така, наеднаш што ги кршат правилата, не се оние со старите коли, туку оние со затемнати стакла, джипови. И многу пати кога ќе ти пресечат улиците и ќе се загледаш во колата, и зад воланот некој девојч на 18 години што дури не можеш да го видиш. Ама фактот дека вози таква кола ја дава таа супериорност. Иако со сигурност ништо не е заработила. Не може некој на 18 години да биде заслужен за такво возило. И тоа е дел од човечката природа. Богатството да му дава едно чувство на супериорност, високо мислене за себе, тоа што Павле овдека го кажува. И ние дури знаеме да гледаме на луѓето што имаат повеќе од нас, како и во нашата перцепција, нели, се гради таа представа, дека тоа е нешто повеќе од нас. Само заради фактот што има повеќе. Ако некој, дури тоа може да влие и на самите учења, на доктрините, како дојде некој така што е побогат, може дури од побогата земјата. Ние го има тој проблем, доаѓаат од некои побогати земји. И стануваат авторитет тука, иако може би не знаат многу теологија, меѓутоа самиот факт дека доаѓаат од такви богати земји, каде што има развиено универзитети, веднаш ние ги прифаќаме во еден така подреден, градиме подреден однос кон нив. И затоа Павле, а која опасност е овдека? Опасност е токму со нашата вистинска вредност. Ние сме големи во Господ, тоест Бог е оној кој што решил да ни даде. Бог е оној кој што решил да не прифати по благодат. И тоа прави нашата вредност. Ние сами по себе сме ништо. Сами по себе сме грешни, заслужуваме само суд, заслужуваме само отврлање. Меѓутоа, зборот што Павле овдека го користи е предупредува на таквата опасност. Дека богатството ќе ни даде чувство дека дури и Бог не ни треба повеќе. Ние сме големи. И затоа нели доаѓа тоа предупредување и од Христос и од останатите за стапицата во која запаѓаат луѓето кои се стремат кон богатство, тоест кои се стремат или нели сребролюбие, љубов кон сребро. Другиот збор што го користи Павле. Не. Затоа е потребен, нели, потребно секојаш во се да го имаме оној правилен став што Павле го истакнува на коринтијаните, за кој неколку пати истакнува посланието до коринтијаните дека се возгордеани. Дека се мислат за нешто повеќе од останатите, и во 1 Коринтијани 4:7 предупредува, зашто кој е оној што ти дава предимство пред останатите? Што имаш, а што не си го примил?
А штом си примил, зошто се фалиш како да не си примил? И тоа е вистината. Се што имаме овдека, ни е дадено по благодат. Дори оние кои со труд, со способности, постигнале повеќе, и тоа е благодат од Бог. Бог е дал таа способност, Бог ги дал силите, Бог го дал умот, зашто Бог и сето тоа може да го одземе наеднаш. И да останеме пак без ништо. Затоа нема простор за возгордевање, за високомерие, за една висока представа за себе поради некои земни работи овдека. Како што беше со Јов, за миг загуби богатиот, најбогатиот представен човек во тој момент таму во древност, загуби се за миг. Семејството го загуби. Бог дава, Бог зима. Тоа е вистината. И таа вистина Елија кажа на крајот Јов, кога заврши тоа страдање на крајот на првата глава. Така да, прво, да не тоа е предупредување, тоа е опасноста. Стапицата која богатството ја носи. Чувство дека си нешто многу, дека вредиш многу. За разлика од реалноста која Бог ни ја покажува дека ние сме грешни. И второто, да не се надеваат на непостојаното богатство. И тука зборот непостојано, значи несигурно. Ако сакаме да користиме буквален превод. Нешто што не дава се. И втората измама што ја носи богатството и оттука опасноста човекот да ја загуби така, да ја тргне надежта во Господ, е надежта, сигурноста што го дава богатство. Не ми треба Господ, зашто имам јас. Богат сум, имам. Можам. И Павле тука, кога говори нели за богатите од овој свет, така тој ја користи целата фраза, богатите од овој свет. Тоа значи богатите со земните работи. Да не ја поставуваат својата надеж во тоа богатство, зашто тие поставуваат својата надеж во тоа богатство што го имаат на земјата. А тоа богатство, како што се е ова на овој свет, е непостојано. Е минливо. Денес го имаш, утре го немаш. Како предупредување дадено тоа. Да не се надаш. Зашто богатството само по себе не води кон таа измама. Верувајте, ако наеднаш да е голема количина пари, ќе паднеме по тоа искушение, лажната сигурност некако да не одвлекува од копнежот, од потребата да бидеме блиско до Бог. И во таа смисла се дадени тие предупредувања за колку е тешко богат човек да влезе во Божјото царство. Треба да ги има во предвид сите тие работи. Ова богатство е минливо. Не можеме да се надеваме на него. Ке ви дадам еден случај за тоа колку е измамливо и колку е минливо тоа богатство. Со 20-тите години на минатиот век, големата светска економска криза, имало, како што сега има G7, G20, таму состаноци на најбогатите земји, тогаш имало состаноци на најбогатите или највлијателните личности. И 23-та година е одржан така состанок на кој се собрани најбогати луѓе, претежно од Америка, лидери на големи, најбогатите, најмокните корпорации во светот, луѓе кои ги знаеле сите тајни на продуцирање, на произведување на капитал, располагање, менаџирање со капиталот. И она што е карактеристично за сите тие луѓе, 9 или 10 колку биле таму, во наредните 10 години сите завршиле без банка во джебот, без кршен динар. Банка, не знаете што, на времето во стариот систем имаше една парична единица што се викаше банка. Да, најмалата парична единица. Сега вилеме скршен денар. Еве информација за нив. Например, таму бил председателот на најголемата независна компанија за челик Чарлс Шваб. Неговата компанија оди во стечај и тој последните 5 години од животот не издржал повеќе
ги поминал во купување на леб на вересија. Да немал пари да си го плаќа лебот. Председателот на најголемата компанија за газ, Хауард Хобсон, полудел, завршил во лудница, после пропаста на компанијата. Председателот на најголемата комунална, како да наречам, компанија, Семил Инсул, умрел без пари, побегалец од правдата во туѓа земја. Најголемиот берзански трговец со пченица умрел во странство после стечајот на неговата фирма бегајки. Председателот на Уол Стрит, Њујоршката берза, завршил како осуденик во затвор поради извршени незаконски дејства. А пак неколку други, како например советник во председателскиот кабинет, магнат од Уол Стрит, шефот на најголемиот светски монопол, сите тие завршиле со самоубиство, си го одзели животот. Најбогатите, најмокните луѓе во светот. Зошто така завршиле? Зашто нивната сигурност била во она што е минливо, што е времено. Измамата на богатството, она што Павле предупредува нели неколку стиха порано. Ова да им го заповедаш, вели Павле на Тимоти и на богатите, да не се вообразуваат и да не се надеваат на она што е несигурно. Сигурноста не ја постува таму каде што не може да се постави. Оно што сака да го каже овде дека Павле кон богатите, дека на крајот на криштата богатството не ти дава спасение. Бог не се интересира тоа кој колку натрупал на земја. Може да си најбогат, ама на крајот и едниот и другиот, и најбогатиот и најбедниот застануваат пред Бог со празни раце, без своето богатство. На крајот на криштата ние се представуваме со Бог с тоа колку сме богати во Него, а не колку земни богатства сме натрупале. Или како што пише во Поговорки 11.4, богатството нема да помогне во денот на гневот, а правдата ќе спаси од смрт. Ако не сме оправдани пред Бог, богатството не ни помага, колку и лажна сигурност тоа да ни дава. И наместо тоа, велива, тоа предупредувањето, предупреди ги, заповеда им, да не се возгореваат или да не се вообразуваат и да не се надеваат во лажната сигурност на богатството. Наместо тоа, продолжува Павле, вели да се надеваат на живиот Бог, кој ни дава наслада, за наслада се во изобилие. И почнува со живиот Бог. Веќе кажавме што значи таа фраза живиот Бог неколку пати, старозаветна фраза, која говори за реалноста, за неговата сеприсутност. И тоа живиот Бог е поставен во контраст на богатството на овој свет. На богатите во овој свет. Ако богатството во овој свет и се во овој свет е нешто минливо, променливо, непостојано, несигурно, Бог е сигурен зашто е живиот Бог. Тој е постојан. Тој е непроменлив. Тоа оној на кого што може да се вкорени нашата сигурност. Тој не е како земните нешта, не е како наслугите на земјата, кој денес може да бидеме на врвот на најбогатите луѓе, а утре да немаме ништо. Тоа е самокниот Бог, живиот Бог. На него надавајте се. Зошто? Зошто тој дава за наслада. И тоа зборче може да значи наслада, задоволство, уживање. Го има таа смисла. И овдека пак зборчето, овдека имаме, Павле и ова го опишува во форма на паралелизам, на поезија, кога почнува со предупредувањата што ги дава кон богатите, нели? И сега ја надградува. Тука имаме еден, тоа е антитезисен паралелизам, вели. Оние кои се надеваат на несигурното богатство, кажем да не се надеваат. Туку, и тука имаме таа антитеза, туку на живиот Бог кој е постојан. И наспроти, возгордевањето кое доаѓа или во образованието со земното богатство, од Божјото богатство, од Божјото снабдување, во нашата надеж кон Бог, искусуваме наслада, уживање, задоволство. Тоа е, богатството може да
дада чувство на високо мислене, да во образи. Но на крајот на криштата тоа не води кон задоволство. Зошто? Зошто утре може, возејќи со таа скапа голема кола, да најдам некој што има 2 пати поскапа кола од мене. И ке ме утепа во пој. Крај, мојот балон кој се надул ке пукне наеднаш во тој момент. Бог ги дава нештата за наслада, не за вообразување. И кога човек се надава на Бог, на живиот Бог кој дава, тој тогаш ужива. Има задоволеност. Суетата не нуди задоволеност. Гордоста не нуди задоволеност, зашто таа има потреба постојано да се помпа, да се уште повеќе да се дува. Додека во Господ се наоѓа задоволеноста, задоволството, насладата. И тука се тие спротивности што ги дава Павле. Ако ти се надаваш на богатство, ќе се возгордееш и во сето тоа има несигурност. Ако твојата нада е поставена во живиот Бог, тој ќе ти дава во изобилство се и во тоа ќе има и уживање, ќе има задоволеност. Зашто на крајот на криштата нашето задоволство, нашата задоволеност не е не се следува само на нештата од овој свет, туку најмногу ценно она што го имаме во Бог. Или задоволството што доаѓа од самиот Бог. Како еден плод на духот во нас, во обштението што го имаме со Бог, во единството, во животот што го имаме со Бог. И затоа Павле вели, јас можам да бидам, сум се научил да бидам задоволен во секоја ситуација. И кога имам многу, и кога имам малку. Кога имам многу, тоа ми дава задоволство, а не ме вообразува. Кога имам малку, имам задоволство и не испаѓам во очај. Тие се таа балансираност во животот, зашто се доаѓа од задоволството во Бог. Од неговото, и кога така гледаме на богатството на овој свет, тогаш ние благодарно, смирено ќе се насладуваме на даровите во животот, на храната, домот, облеката, на убавината на неговото сознание. Се е за уживање, зашто знаеме дека се ни е дадено како подарок од Бог. И не за наше, за да градиме ние некакво значење, туку за да бидеме благодарни. За жал, онаа просперитетна теологија современа христијанска, која говори за богатство, за земни благослови од Бог, на крајот на криштата стигнува токму до таа вообразеност. И они не го кријат тоа. Застапниците на просперитетната теологија го признаваат тоа, дека колку повеќе нели Бог ќе ни дава во овој живот, толку повеќе ние ќе сме значени, ќе бидеме главата, не опашката во општеството, ние треба да бидеме повеќе од нив. Да, ние имаме како позиција во Божјото семејство. Ние по благодат сме повеќе, веќе сме дел од Божјото семејство. Но тоа не ја гради нашата сует, не ја дува нашата гордост. Не се вообразуваме. Така. Па дури ако се не се одземе, Павле, па дури ништо ако немам, го имам небото, Божјото царство во Бог. Гревовите ми се простени. Значи, она што сака Павле овде да го каже, е дека треба да го олабуваме стисокот кон оние земни работи. Зошто, стисокот кон Бог да го зацврстуваме се повеќе, с неговата рака да ја стискаме се посилно, а да олабуваме тоа што не е на земјата, зашто она што навистина ни потребно е самиот Бог. Алберт Швајцер е доктор кој има можности и сепак отишол како мисионер во Африка, вели, ако има нешто во твојот живот за кое што сметаш дека без него нема да живееш, тогаш ти си окупиран или ти си поседуван од тоа нешто. А единственото нешто без кое ние не можеме е самиот Бог. И само тој може да не поседува во таа смисла. Затоа, Павле, оставете го таа преокупираност, зашто во стремежот да го зачуваме, да го стискаме, зашто се надеваме, зашто ни дава значење, ние може да почнеме да се рушиме во животот. Сето тоа почнува да го
уништува нашиот живот. Туку повеќе стискајте го, или единство Бог стискајте. Неговата, држете се за неговата рака. И продолжува, како понатаму, значи, дај им заповед да внимаваат на тие две опасности и надежно да ја посветат кон живиот Бог и нека прават добро. Нека се збогатуваат со добри дела, да бидат штедри и сочувствителни. Ослободувајќи го стисокот кон земните работи, тие стануваат ослободени. И нивниот фокус сега станува плодот, покажувањето на плодот од христијанскиот живот. Во секој случај, Павле пишува овде дека до богати луѓе од црквата во Ефес кои се христијани, кои поверувале. Верници се тоа. И тоа е предупредување. Сега вашето богатство, кој го имате, не е лошо тоа што имате богатство, меѓутоа, нека вашата сигурност да не биде во тоа богатство, туку да биде во Бог и употребувајте го тоа богатство, да правите добро, да се збогатувате со добри дела, да бидете дарежливи и сочувствителни. Тоа е богатењето во Господ. Вие се збогатувате, Бог ви дал богатство на земјата, но сега богатете се и во Господ. Како? Во тоа што ќе бидете дарежливи. Овде нема учење за спасение преку дела. Воопшто тоа не е случајот. Едноставно Павле вели дека ако ти си христијан, веќе ако си спасен преку верата во Христос, тогаш во твојот живот ќе има плод, ќе има дела за кои нели ти однапред Бог ги определил, иако си спасен преку вера по благодат. И тие добри дела за кои ти си од Бог нели одреден, кој тој ги одредил за тебе, треба да се гледат во твојот живот. Ако ти си богат и си христијанин, ќе треба да бидеш даржлив како што е и Бог даржлив. Зашто претходниот стих говори за дарежливост на Бог, изобилно тој дава. Има една анекдота интересна за некој човек, дрвосечач, кој го снабдувал селото со дрва. И меѓутоа бил така силен, груб човек, измамник, силеџија. И сите знаеле дека дрвата што ги продава се пократки од мерката што треба да преместо метар, по 90 сантима ги сече. Меѓутоа никој не смел да му каже ништо, се плашеле од него. И еден човек дошол во црква и рекол: јас поверував во Христос. И сите го погледнале така сумнително. Се рекле: овој човек нема шанси да поверува. Следната недела човекот пак дошол во црква. И еден од старешините застанал и рекол: овој човек навистина поверува. И сите прашале: од кај па ти сега знаеш? Па пратив луѓе да купат дрва пред некој ден. И ги измерив дома. Дрвата беа по 1,10 м. Не само што не крати повеќе, туку дури дава и повеќе. Нели, ги прави подолги. Има плод во неговиот живот. Нашиот Бог е дарежлив. Тој имаше целосно право, Бог имаше целосно право сите да не отврли, да не осуди. Меѓутоа намес тој не само што не го направи тоа, туку го даде својот син. И продолжува нели Павле во Римјаните 8:32: и заедно со него ќе ни подари се останато. Ако Бог покаже и таква благодат, да не се зголемуваат приходите, една од причините зашто го прави, да, секако една од причините е и да ни го подобри стандардот на живење, сигурно, квалитетот на животот. Меѓутоа, има и причина, друга, духовна, да не направи подарежливи. Но не секогаш се случува тоа. Галуп, по барањето на некоја американска христијанска организација, која така се интересирала какво е давањето во црква според социјалната структура, резултатот на крајот е овој, дека луѓето кои имаат примања под $10,000 даваат 5,5% како дарение во црква. Луѓе што заработуваат од $50,000 до $60,000 даваат 1,7% од своите примања. А оние пак што се над 75 до 100,000, 3,2%. И така, излегува дека со зголемувањето на приходите,
некако гасна желбата да се дава, зашто и давањето треба да се зголеми, процентуално, не? Изгледа така многу. Ако сум дал $1000, сега треба да дадам 10.000, многу е. Па ќе дадам 3.000, ќе зголемо, но не во онаа мера во која што би требало. И знаете дека постои една постојана неуравнотежност. Се зголема нашиот животен стандард, нели? Примањата не се процентуално, така да кажеме. Например, ако се зголеми 30%, или нашето, и да кажеме двојно еве се зголеми нашиот приход, ние ќе го зголемиме нашето давање само во еден многу помал дел, ако дури 10 да даваме. Количински во спора со оно што ќе го имаме како наш приход. Така да, универзалниот принцип што овде како дава Павле не е некакви бројки, туку срцето ти биде дарежливо, да бидеш дарежлив. Сте чуле за Георг Милер, оној познатиот човек на верата го нарекуваат со сиропиталиштата во Англија. Тој е познат, неговите сиропиталишта биле во тоа време пример. На маста секојаш имало бели чаршави, свеки имало, со чисти во тоа време, нели, во средината на 19. век, со високи стандард на живее. И тој е познат по тоа, е човек на верата, зашто тој не организирал добротворни, како се вика тие кампањи, да собира луѓе за добротворни цели да дават и така натаму. Тој само на Бог се надал. Неговите молитви били упатени кон Бог и Бог снабдувал се. Но има еден друг факт за него кој не е толку познат, а тоа е неговата дарежливост. Според тие податоци од 1870 година, не знам кога било тоа, во целиот буџет што му доаѓал така, што се собирал, околу 3100 фунти останувале како годишен буџет за него и неговото семејство. Како за неговите потреби и потребите на семејството. Тој годишен буџет 3100 фунти за своето семејство одделувал 250 фунти. Другото го давал за мисионерска работа. И сега, овие се мали износи за нас денес, меѓутоа економистите велат дека, например, во тогаш 3100 фунти би значило денес 310.000 фунти. А 250 фунти би значило 25.000 фунти. 25.000 фунти денес просечната годишна плата на некој во Англија, така нешто доаѓа. Тој зимал за себе 8%, 92% оделе, зимал за себе 25.000 фунти, а не знам колку таму произведо 280 нешто илјади, ги дала за мисионерска работа, така што со тој негов доброволен прилог били издржувани целосно 20 мисионери во Кина. Тоа е неговото разбирање за давање. Колку мене ми треба, кои се моите потреби, а колку е мојата желба да дадам за Бог. Проблемот, и овде го луцираме ние проблемот за отсутството на соодветна дарежливост, зашто ние бараме сигурност во земното. И затоа Павле не барајте сигурност во земното, во непостојаното богатство. Зашто сигурноста е во Бог. Ние мислиме дека давањето ја загрозува нашата сигурност овдека, во животот на земјата. Има така друга анекдота интересна. Некој човек го прашал, нели, пасторот за давањето, и рекол, јас се ограничувам во давањето, зашто се плашам дали остатокот ќе ми стигне. И тогаш пасторот му рекол, добро, дај ти, еве да кажеме, 5%, дај, ако не ти стигнат парите, јас ќе ги додадам. И се согласил овој. И тогаш прашал пасторот, добро се, ова не ми е јасно. Ти се согласуваш или се доверуваш на мене кој сум само човек и може да те излажам, а може и јас да ги загубам сите пари овој месец, а не се доверуваш на Бог. Ти имаш повеќе сигурност во мојот збор дека јас ќе покријам, а не се доверуваш на Бог. Во кого е нашата сигурност? Тоа е поентата на Павле овдека. И таа дарежливост се врзана со реалноста за
вечниот живот. И на таков начин да се собираат, така да се собираат сокровишта, добра основа за иднината, за да постигнат вечен живот. Сега одека пак малку звучи така, што е тоа иднина, што е тоа, како што да постигне, зборчината се исти они кои што гледавме порано во главата, иднината или вечниот живот, нели се имало пред тоа на собирање на богатства на небото, сокровиште, и зборче сокровиште исто така архаично, не знам дали го знаете вестинско значи богатство, каса со пари, ковчег со пари, тоа е сокровиште, богатство. Собирајте си богатство за иднина, тоа е за вечност, за вечниот живот. А пак тоа зборче за да постигне. И ова е паралелизм, и овде ке имаме еден така синонимен паралелизм, вели да си собираат сокровиште за иднината, тоест така што ќе се стремат кон вечниот живот. Тоа би требало да биде еден добар превод. Вториот дел го дообјаснува првиот дел. Твојот стремеж треба да биде вечниот живот. И стремејќи се кон вечниот живот, ти овдека на земјата ќе се стремиш да трупаш таму, каде што е вистинскиот живот, каде што нема да биде потрошено, украдено, уништено, загубено и така натаму. Тоа е разумното инвестирање, вели Павле. Звучи иронично, но знаете ли која била умилена секој пат приказна, што ја раскажувал Фройд на своите пациенти? Кога доаѓале кај него, или sad ne znam da li kažem pacijenti, no oni su doaѓале да барат помош од него. И тој им раскажува на приказна за човек кој по бродолом завршил на остров со некакво примитивно племе. И кога тие го нашле, го зели, тој се уплашил, може би се некакви човекојаци, меѓутоа тие го зеле и му предложили да го постават за цар на племето. И човекот рекол, каква че, си согласил. И го поставиле за цар. Меѓутоа му станало сумнително, во прво си мисла, па еве ме видо така, некој повеќе знае, но се распрашал и разбрал дека племето има правило. Царуваш една година и после таа година те пуштат на пуст остров, каде што умираш од глад. И се загрижил. Разбрал зашто никој не сака да биде цар. Меѓутоа, постапил разумно. Платил своји поданици на островот таму да за таа една година да обработат земја, да посеат семиња, да изградат куќа, да обезбедат услови за живот. И кога минала годината го фрли на тој остров, тој имал таму се што му треба за живот. Родила нивата, го собрал плодот и продолжил така да си живее, бидејќи имало натрупано таму. И на крајот, нели, она заклучокот, нели, што секој пат го давал, што е разумното, во што треба да инвестираш. Но самиот тој не инвестирал во Божјото царство, имајќи во предвид каков живот живеел, нели, која е неговата представа за животот. За Фройд збориме. Навистина, што е разумното? Кај да се инвестира? Кај да се собира сокровишта? Овдека или земјата? И завршувајќи таа тема за богатството, сосема на крајот, несвојствено, Павле пак се враќа, нели, на главната заповед кон Тимотеј, која е преовладувана из целото послание. И вели, Тимотеје, или веќе така, о Тимотеје, баш го има, нели, она воздишка, така, о Тимотеје, пази го она што ти е предадено, и тука збор што е доверено. Она што ти е дадено како залог, како депозит. Она што ти е дадено да го чуваш, во доверба ти е дадено. Неколку пати го повторува со многу емотивни чувства кон Тимотеј. Бега од нечисти и празни разговори и од расправи на лажната наука, на кои некои се предадоа и се отклони од верата. И со тоа завршува посланието. Доксологијата беше во 15, 16, 17 она славење на Бог, со што би очкувале да има крај, меѓутоа продолжува, пак додава неколку совети, заповеди кон богатите и завршува со овој повик: чувај го, внимавај на она што сум ти го доверил, тоест на вистинското учење. Немој да се
залажуваш со тие безмислени расправи со лажните науки, со ересите. Не запаѓај во ереси. Чувај вистината, евангелието на благодата. Бори се против разните лажните учители. Бори се како добар војник, војувај добрата војна, војувај за верата, за вистината. Сето тоа на крајот го вклучува во овие зборови неколку збора Павле. Како последно нешто со кое што треба да заврши писмото. Нешто кое треба да остане како последно во главата на Тимотеј. Да не биде со ништо друго разводнето. Ова последен повик, кој што е постојано предупредувано во целото послание. Биди добар војник за вистината. Војувај добрата војна за верата. За кое што даде сведоштво, за кој имаше пророштво за тебе и така натаму. И благодата нека биде со тебе. Основното нешто кое недостига од црквата во Ефес, бидејќи таму се филозофиите, легализмот, останатите лажни учења, благодата е таа која што ќе ти помогне во сето тоа. Благодата на Бог да биде со тебе и всушност, оригиналниот текст, гледам во новиот превод, не е поправено, е со вас, не со тебе. Да биде со вас. Да, почнува посланието во првите стихови, благодата да биде со тебе, меѓутоа завршува со благодата да биде со вас, хуман, кој што значи со сите вас, целата заедница. Зашто Павле сосема на крајот дава до знание дека тоа што го пишува до Тимотеј, она што Тимотеј ќе го прочита како писмо до него, ќе треба да го пренесе кон целата црква. И тоа, нема да должиме повеќе, нека и ова изучување така заврши. Тој залог кој ни е оставен, она што ни е доверено и нам како црква, да го чуваме, да го пазиме, да бидеме и ние добри војници за верата во овој свет, кој е полн со измама, со лаги. Свет кој ја замаглува вистината и црквата, за жал, паѓа под искушението да ја релативизира вистината, да прави компромиси со светот, на сметка на вистината, на тој жртвеник таму, на олтар, на кој треба нешто да жртвуваме за да добиеме место во светот, признавање, прифаќаме, ние таму ја поставуваме вистината, верата. И повикот на Павле, Тимотеј, овој последниот со кој завршува посланието, е многу силен и за нас денес. Да ја војуваме добрата војна за верата, за која сме сите повикани. Вистината која ни е откриена преку Светото писмо, која ни е дадена од црквата. Треба да војуваме за нея, зашто во овој свет нема други темели, нема други столбови на вистината освен црквата. И тоа е задачата на црквата. Да војува за вистината. Да ја брани вистината во овој свет. Да се бори за вистината во овој свет. Независно од цената што ќе ја плати за тоа вистинскиот војник на верата. Господ да не благослови, неговата благодат да биде со сите нас. Имајќи во предвид дека и сега ќе земеме Господна вечера, по благодат сме спасени, по благодат го живееме овој живот. Христовата жртва на крстот не доведе до вистината. Без таа жртва на крстот ние ќе бевме загубени во престапите и во кревовите. Во Христос ние наоѓаме прошка, во Христос наоѓаме ослободување, во Христос имаме откуп, во Христос имаме оправдание, неоправдане објави за праведни Бог на крстот. Во Христос го имаме Светиот Дух кој ни ги разоткрива. Тој вети дека нема да не остави така, дека ќе ни го даде Светиот Дух кој ни ги разјаснува овие вистини. И не само што ги разјаснува, дејства во нас преку Словото и го прави живо, животворно, да делува во нас, да не преобразува. Се должиме на Христовата жртва на крстот. Бог кој е толку даржлив, што место суд, отврлање, пекол, ни го даде својот син, за да бидеме спасени и со него
и се друго. Затоа да биде слава, чест нему сега и за секогаш. Ке се молиме и подготвиме нашите срца за Господната трпеза и потоа ќе пристапиме на поделбата. Па нека наведеме глави, кој сака може да се исправи. И така. Татко наш небесен, ние ти благодариме за вистините кои што ни ги откриваш, за овие вистини кои не останале мистерии, тајни, како што лажните учители тврделе во Ефес. Туку ти јасно си ги открил и си не утврдил преку Духот во тие вистини. И не само тоа, туку преку тие вистини си не спасил и не преобразуваш во тие вистини. И се молиме, Господи, нека Твојата благодат, која е единственото средство преку кое што ние можеме да го живееме тој живот и тие заповеди што ги среќаваме во Светото писмо. Нека таа изобилно доаѓа во нас. Преку дејството на Духот, дејството на Светото писмо. Се молиме, Господи, молитвите што ги принесуваме кон Тебе, времето, обштението што го имаме заедно во верата со Тебе. Нека сето тоа, Господи, делува во нас, дава сила, копнеш, за да ги живееме и да останеме во тие вистини, да се спротивставиме на измамата, да ги проповедаме, да ги застапуваме, да се бориме за нив. Ние те благодариме, Татко Небесен, за жртвата на Христос на крстот. За таа жртва која го направи возможно нашето спасение, жртвата која го плати гревот, жртвата која не откупи. Се молиме, Господи, сега која ќе зимаме Господова трпеза, преку се што ќе правиме, да имаме едно повторно соединување со Тебе на крстот. Светиот Дух нека дејства така мистично, како што неговото дејство во нас неразбирливо многу пати, да не ја открие уште појасно таа жртва, за да нашите срца уште повеќе се исполнат со благодарност и со посветеност на Тебе. Се молиме, Господи, грешни сме, недостојни, простини. Облечи на, Господи, со Твојата праведност, преку која единствено можеме да се представиме пред Тебе. Облечи не, исполнене со Светиот Дух, избриши ги, изчисти ги нашите души од се оно што не било угодно пред Тебе, во Твоите очи, представене, Господи, свети и совршени во Твојата правда. Во името на Христос, нашиот Спасител и Господ, се молиме. Амин.